Деновите што престојат ќе донесат надпросечно високи температури за овој период од годината. Можни се 33 степени сѐ до крајот на неделата, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во изминативе неколку дена имавме стабилна временска состојба, така ќе се задржи во следните два дена. Сончево и топло време со локална појава на облачност преку денот и надпросечна температура за овој период од годината. Ќе дува умерен ветер од јужен правец, кој наместа во источните делови повремено и ќе засилува. Кои температури ќе ги достигне термометарот? Значи, дневната температура, конкретно за Штипскиот регион, утре и во среда до 33 степени. Веќе од четврток па сѐ до крајот на седмицата, нашето подрачје ќе биде под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, ќе преовладува променливо облачно време, ќе има локална појава на нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Температурата во овој период ќе опадне и се очекува да достигне до 30 степени. Какви временски прилики не очекуваат од наредната недела? Во почетокот на новата работна седмица се очекува стабилизирање на времето, ќе биде сончево и топло со повторно високи дневни температури за овој период од годината, конкретно за Штипскиот регион околу 31-виот степен.